Другари и другарки, народни представители, во овој момент, во ова историско место, Свети Отец Прохор Пчински, и на овој историски ден, Илинден, кога објавуваме да е отворено првото антифашистичко собрание на Народното ослободуење на Македонија, душава ми е преполнета со радост. И пред премрежниве очи гледам како се раздвижиле сите реки. Заплискуете цела македонска земја, сакајќи да измијат од македонскиот народ десетвековниот ропски срам од пропаста на Самоиловата држава, за да се роди денес нова, светла и слободна македонска држава. Во овој момент, земјата на нашите покојници, многубројни народни герои, паднали и посејали сикоските по цела Македонија, им стануе полека и они во мир веќе го гледаат изгревот на нашата слобода. Гледаат идеалната дружба на старите илинденци, на Гоце Делчев и на денешните илинденци, младата македонска војска и поставените темели за остварение на идеалот на две поколенија, на две епохи. Слободна, обединета Македонија.